А доколку почитувани сте расположени за прошетка и тоа низ Беровскиот крај, со желба да ја почувствувате убавината на Марлишевијата, тоа може да го направите и со велосипед. Една таква прошетка со велосипед или велотура ви предлага Издруженијето за планински спортови, туризам и млади Pathfinders. И ова е повод за разговор со Горан Механџиски, председател на Здруженијето Pathfinders. Горан, добар ден, добре дојдовте на Врановите на Македонското радио, Радио Скопје. Добар ден и ви благодарам на поканата. Малишевијата е препознатлива како еколошка и чиста средина со природни реткости, со развиена туристичка инфраструктура и понуда. Можноста за велосипедска обиколка на Малишевијата звучи исто така многу примамливо. Колку Малишевијата е податлива за обиколка со велосипед? Малишевијата е прекрасна, таква каква што е, представник на кислородна бања, прекрасната клима која е застапена овде, шумите, пасиштата, големиот број на извори, реки, езерца. Тоа се е предност на Малишевијата, но туристичката инфраструктура е според нас на се уште ниско ниво, но се надеваме дека е во развој. Патувачки капацитети има многу, но понудата за гостите и за туристите според нас е мала. Тие имаат потреба од рекреација, спорт или некои други индивидуални активности. Ние локалците имаме многу работа околу тоа, Малишевијата да ја направиме центар на активен, односно рурален туризам. Малишевска вела обиколка, како што го нарековме настанот закажан за во недела, велосипедска тура која се движи низ Малишевијата и малишевските села, посетувајќи ги знаменитостите во нив. Малишевијата можеме слободно да кажеме дека е место кај што има најголем потенцијал за планински велосипедизам. Немаме некои високи планини со стрмни падини, а затоа нема планински врв кој не би можел да се искачи со велосипед. Со тоа, Малишевијата може би е најпогодното место за развој на планинскиот велосипедизам, но како што претходно споменав, има многу работа околу тоа. Инфраструктурата е слаба, патеки наменени исклучиво за велосипедизам не постојат, а и културата и познавањето на планинскиот велосипедизам како спорт или начин на живот се уште не е развиен. Така, за жал, тоа беше и мојата забелешка во претходниот разговор, дека треба да се збогати не само сместувачките капацитети, туку и понудата во смисла на анимирање на туристите, а токму она што вие го правите со организирање велосипедски тури и овозможување инфраструктура за велосипедски тури е навистина убаво и токму затоа и ве имам за соговорник. Каква велообиколка на Малишевијата е возможна и што е она што вие го предлагате да се извози со велосипед? Има многу, сум била, исто така сум ја посетила, знам дека има многу места, има многу можности, но еве што е она што вие го предлагате да се извози со велосипед. Да, во Малишевијата може да се вози велосипед, како што спомнав, сегде, дали по линијата, дали во планините, сегде. Велообиколката на Малишевијата е настан кој возможува широк интерес кај учесници, затоа што турата е планирана да биде 80% асфалт и 20% црн пат. Како што реков, мораме чекор по чекор да навлегуваме во планинскиот велосипедизам како спорт, при тоа да можат да ни се прикусат што е можно повеќе заинтересирани страни и да видат дали ќе се пронедат во тоа или не. Осмислувајќи една ваква велосипедска прошетка, веројатно ги имате во предвид убавините, локалитетите, природните реткости што ќе може да ги видат посетителите, учесниците на една велотура и веројатно така и ја обезбедивте или ја обележавте патеката за и некои други да можат после вас да поминат. Да, првична турата ја смислевме да можеме повеќе предели да посетиме, каде што учесниците ќе можат да видат не секои дневни релефни форми. Дел од турата ја возиме по поток, баш кај што е течението, исто така е доживување. Посетуваме повеќе малишевски села, каде што ќе има паузи и инфопрезентации за тие села.
Искачуваме ридови на кои, верувайте, ќе има многу воздишки од пейзажите. Така. Колку е тешка оваа велосипедска тура што вие ја предлагате, колку е долга, кои се карактеристиките? Малешевскава велообиколка е од средно лесен карактер, се вожи по технички терен, комбиниран, како што спомнав, 80% асфалт, 20% трнпат, долга е 52 км. Посета на населените места со паузи, предвидени паузи во населените места, каде што ќе има информативни разговори и презентации на тие населени места и планирани се паузи во зависност од потребата на учесниците. Значи да може било кој и што е со поголема физичка спремност и оние кои се со помала физичка спремност да можат да ја посетат турата. Кои се местата? Спомнавте низ одредени места, локалитети. Ајде да слушнеме кои места се ги поминува оваа тура. Па вака, турата тргнува од плоштадот на Берово, кај што ни е збирното место. Возиме низ улиците на Берово, излегуваме од Берово и се упатуваме на кај насел, односно се упатуваме покрај по потокот, по течението на потокот, на местноста наречена Колачина, каде што има интересни релефни форми, кои што се од многу одамна, ретко се среќаваат, но тука кај нас ги има, почнувајќи од тука од северниот дел на Берово, односно меѓу Берово и Пехчево се формираат, зачетоците се тука, одат северно, може да се сретнат дури после Делчевско, влегуваат и во границата со Бугарија, фактички влегуваат и во бугарскиот дел. Исто така во Пехчево, кога се симнуваме во Пехчево, правиме поголема пауза во градскиот парк на Пехчево, каде исто идејата ни е да направиме една мала екоакција во паркот, да ја изчистиме, да собереме, од таму тргнуваме и се упатуваме по асфалт низ селата, поминуваме неколку села од кои се Чифлик, поминуваме по селската, главната селска улица, потоа се упатуваме во Умлена, исто така ја запознаваме Умлена, гледаме каква е Умлена, добиваме интересни факти за Умлена. Од Умлена се упатуваме кон Робово, таму исто правиме пауза и разговараме за селото, за жители, со што се занимаваат, дали има колку население се уште има останато, пошто кај нас селата се исцелуваат нагло. Од Робово се упатуваме кон Мачево по земјен пат. Во Мачево исто, како што спомнав претходно, правиме пауза за која разговараме за селото, па се упатуваме кон Владимирово, од Владимирово идеме за Русиново и од Русиново се враќаме на кај Берово, но се враќаме по црн, односно земјен пат. Така. Навистина и убава прошетка и едукативна тура. Кога се поаѓа на една ваква тура, потребна е задолжителна опрема, што треба да понесат со себе оние што ќе се решат на еден ваков предизвик? Прво потребна е желба и интерес за спорт и дружба. Од опрема потребна е технички исправен велосипед, облека прикладна за возење на велосипед, кацига, мултитул, алат за, не дај Боже, се случи нешто на велосипедот и резервна гума. За посериозен терен, дали технички или не технички, велосипедски настан е потребна поголема насоченост кон безбедноста, како штитници за лакти, за колена, за кол, крветен столб, заштитни очила, но за тури како нашеве нема потреба. Ние не дозволуваме брзо возење и слободумие во постапките на турата, значи се вози во одредени правила, кои ние како домаќини однапред ги одредуваме и секој учесник е должен пред настанот да потпише правилник за учество на настан, каде се согласува да ги почита
секоја тура има водич во зависност од бројот на посетители, минимум двајца за кои се задолжителни за безбедноста на посетителите, од кој едниот ја води групата и е начело на групата, а другиот е последен, каде се грижи за никој да не остане после него и да види, да ги придружува, односно оние кои се со послаба физичка спремност. Така. До кога е пријавувањето и каде да се пријават оние што ќе сакаат да ви се придружат и каков е интересот за една ваква велотура? Пријавувањето е се уште во тек и ќе трае до сабота, односно утре, кога се изработуваат списоци со посетителите заради безбедност. Пријавувањето е на Facebook или Instagram страната, каде наши администратори се грижат за информации и примање на пријавите. Интересот во Македонија е голем и знаеме дека се уште е во подем и расте. Има здруженија и клубови кои работат веќе подовременски период за промоција на велосипедизмот, но во Малешевијата реално не е развиен. Во историјата имаме неколку настани кои се посетени, но се ретки. Па наша цел е да ги вклучиме младите во велосипедизмот, да им покажеме колку е забавно да се биде на точак, а од друга страна кои се придобивките од возењето велосипед како лично, така и за целото општество. Интересот е во подем, се повеќе млади луѓе сакаат да се занимаваат со спорт, можеби поради моменталната состојба со ковидот или конечно се гледа на планинскиот велосипедизам како забавен, иновативен и ентузијастички начин на живот. Така, за развојот на овој вид активен туризам кажавте, сметате дека се уште нема доволна инфраструктура во Малешевијата, меѓутоа она што вие го правите активно е екологијата, туризмот секако е нераскинливо поврзан со екологијата, како здружение активни сте и преку еколошки акции, како на планина, така и покрај езерото. Да, имаме голема идеја за тоа, а и спремни сме да ја реализираме истата со организирање на екоакции секоја среда од 16 часот за градските површини или сабота од 8 часот на места надвор од населените места. Позади нас веќе остваривме две успешни големи екоакции на кои се собраа огромни количини на расфрлан отпад. Нема да прекинеме да се бориме за чиста животна средина, но се надеваме дека ќе се вклучат се повеќе индивидуалци, а и организирани групи, почнувајќи од администрацијата и општинските власти, школите, средните училишта, па и други правни субјекти. Сега за сега акциите се во наша организација и целата работа останува на нас, членовите од здружението, кои со срце се борат за природата да остане чиста. Така, имаме уште многу една минутка или две имаме. Горан, околу плановите, кажавте, во правец на развивање на екологијата, односно на чистата животна средина и сето она што значи одржување на велотурите. Еве, која е пораката до слушателите? Пораката најпрвен сите да бидат здрави, да се чуваат себе и блиските, да излегуваат на прошетки, да спортуваат во природа. Природата никогаш нема да престане да го одушевува со својата убавина, па затоа да и вратиме и да ја одржуваме чиста. Посетете ја Малешевијата, поверете на некој од нашите планинарски или велотури, да поминете убав ден, да се изнасмеете, да посетите преграшни места кои досега не сте биле, да се избањате во кислородната бања која нуди Малешевијата. И да ја искористам оваа прилика да ги поканам, а и воедно замолам сите кои им се допаѓа нашата работа, нашата борба, кои сакаат да не подржат и помогнат во остварувањето на целите и идеите, воедно отворено барање за спонзорство и помош околу нашата работа, за тоа што засега сета работа и наш труд е со многу голем напор за остварување на идеите. Сите ние вложуваме средства, време и многу работа, се од нас членовите на Pathfinder. Подоколку некој сака да не подржи или спонзорира, слободно нека не контактира на Facebook страната, на Viber, на Instagram страната, мейл или контакт телефона што може да го најдат таму. Така. И
испративте убава порака. Се надевам дека и овој апел ќе допре онаму каде што треба. Вам ви благодарам што бевте со слушателите на Македонското радио Радио Скопје. Успешни активности, реализација на плановите и пред се добро здравје ви пожелувам. Ви благодарам исто и вам. Пријатен ден, го слушаме почитувани Горан Механџиски, председател на Сдруженијето за планинарски спортови, туризам и млади Pathfinders.